الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على فضل الإيمان، والحمد لله على نعمة الإسلام، والحمد لله الذي أكرمنا بالقرآن وأرسل إلينا خير الأنام محمد أبا القاسم عليه الصلاة والسلام. أما بعد فيا عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الأجمعين، والذي قال في حديثه: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله فيما قال. أما بعد. На почеток секогаш секоја благодарност и захвалност му испраќаме само на возвишениот Аллах Зул Джалал. И како негови робови го молиме Севишниот Аллах, нека мирот, спасот, селамот и салаватот бидат на нашиот Аллахов пегамбар Мухаммед Мустафа саллаллаху алейхи ва саллем, неговата честна фамилија, неговите асхаби и сите негови следбеници, кои доследно ќе го следат се до кијаметскиот ден. И го молиме на Аллах Зул Джалал, нека мирот, спасот, саламот и салаватот бидат на сите Аллахови пегамбари. Аллахумма амин. Драги браќа, мајки, сестри, черки и сите оние кои што ги пратат овие телевизиски емисии, на почетокот би сакал како верски службеник да ве поздравам со исламски поздрав: Асаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. А потоа иншаллах со Аллахова дозвола, она што Аллах Зул Джалал ни го дозволува, да поделам со вас неколку работи кои што се врзани околу постот или вредноста на самиот пост. Постот, како сите други ибадети, кои што на некој начин малце се одвојува или издвојува, бидејќи кога станува збор за самиот пост, Аллах Зул Джалал го класифицира во некоја друга форма, па вели во својот хадис кудси: "Ес-сауму ли ва ана аджзи бих." Постот е мој, а за постот јас посебна награда дарувам. Овде се употребува термин аджзи бих, тоа значи бесконечна награда. Награда за која човек не може да става некакви си цифри, некакви си вредности. Тоа му останува на нашиот Господар. Но пред да се навлезе во сите тие работи кои што се врзани околу постот, која е првата иницијатива, кој е првиот императив, која е првата асоцијација која што постот му ја нуди на верникот? Што постот за него представува и што постот од него очекува? Аллах Зул Джалал овој ибадет не го наредил само на умметот на пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем, него овој ибадет е нареден на сите други поранешни народи кај Аллахови посланици, само во различити форми. Па затоа во Куранскиот ајет Аллах Джелешан тоа и го спомнува: "Кутиба алейкумус сијам кема кутиба алел лазина мин кабликум." Постот ви е нареден на вас онака како што му беше нареден на поранешните народи. Е на крајот доаѓа тоа што се бара како крајна цел: "Лааллекум таттакун", како би ве направил да бидете што побогобојазливи.
Што значи постот треба да представува еден стален, разумен пристап на сеприсутноста на Аллах Джелешану. Од тука доаѓа она што пегамбер саллаллаху алейхи ва селем го спомнува во неколку наврати, дека нема да биде доволно во постот само човек да не јаде и да не пие. Него постот ги вара некои други обавези, некои други вредности, кои што ите како представуваат од моралниот кодекс на верникот. Доколку тој, значи чување на својот јазик, чување на своите мисли, чување на своите страсти, чување на своите очи, чување на своите органи, ето ти целосно да се каже, сите овие работи на некој начин што да ги ставиш во функција на пост, а пост значи абстиненција. Нешто кога, на нешто кога не му се доближуваш, на нешто кога не ти е дозволено да дојдеш. Пегамбер саллаллаху алейхи ва селем постот го наредил да ние во два параметри го разбериме и во два параметри го доживееме или на некој начин ја извршиме таа облигативна должност. Во кој е тоа? Иманен ва ихтисабен. Со вера, со иман, бидејќи иманот, верувањето е фундамент и основа на секоја една ствар, во кој иман и верување како темел, фундамент ќе биде искреноста, што Аллах Джелешану секогаш ја бара своите правоверни, куну ма садикин, бидете со оние кои што се искрени. Значи, иманот почнува, се подкрепува со ова искреност, а потоа вахтисабен, секогаш човек настапува емотивно кон некои ствари и чека некаква си награда. А пегамбер саллаллаху алейхи ва селем вика, не е доволно да сето тоа ти го направиш, а да не се надеваш, ти надеваш во она што е награда од Аллах Зулџелал. Постот представува и како фундамент и основа еден од темелите на ова вера. Па негирање или со гафлет, со немар пристап кон овој ибадет представува што? Представува излегување од вера. Затоа постот не е она како некогаш човек се занесува, тоа е некваш било, тие наредби се вакви, застарени, не се за во денешно време, модернизација, промена гледа во друштвениот поредок и многу други работи и на него му се чини дека тоа е нешто што некогаш било. Постачот, вика пегамбер саллаллаху алейхи ва селем, од тој аспект, од тој агол и кога спие чини ибадет. Значи, нему му е дадена посебна част и кога спие, кога е во сон, и неговиот сон да биде една врста на ибадет. Преку постот човекот ги осетува две работи каде што никогаш не може да ги најде во некое друго време или во некој други месец или во некој други ден. А што е тоа? Тоа е она каде што имаш две работи кои си почестен. Тоа е прво ифтарот. А зошто си почестен? Прво е ифтарот, таа е прва ствар. Втора ствар, во ифтарот Аллах не одбива дова. Што ќе побараш од Аллах Джелешану? Каква дова ќе му упутиш за хајр? Аллах Джелешану таа дова во ифтарот не ја одбива. Една од довите ке Аллах што не се одбива. Втора работа, секој од нас копне, чежне, сите овие активности наши во вера, во ибадет, во све, ако мисли човек дека прави компензација со неговиот ибадет, дека треба да влезе во џеннет, направил грешка, не ги разбира стварите. Него сето ова треба да го прави ради Аллах. А ако го правиш ради Аллах Джелешану, све ќе си дојде по себе. И она, и џеннетот, и сите тие работи. Но ако го правиш исклучиво ради Аллах. Па ние сите мислиме дека тоа го правиме ради Аллах Джелешану и таа втора радост која постачот ќе осети, ќе ја почувствува, вика што? И да лакија раббаху иля јаумул кијамет, фараха бисауми, средбата со својот господар во денот,
Што ќе му биде? На постот ќе му се радува. Значи, на постот ќе му се радува. Постот, значи, представува што? И една што? Радост за верникот кога ќе го сретни својот Господар, затоа што верникот се одзвал на она што Аллах Зул Джелал го побарал. Постот, како ибадет, во себе содржи многу ствари. Една од нив е солидарноста, кога човекот покажува своја хуманост, солидарност, а тоа е подпомагањето на муслиманите во време на постот, или она што значи на понемочните, оние послабите, што секој еден муслиман мора да се најде во 3 категории. Ако не си во една од овие 3 категории, распрашај се себе си дали воопшто постоиш. Една од тие категории е што? Онај што се вика алим, онај кој што е учен. Вториот кој е? Оној кој што е газија, оној е храбар, силен и чуват, вардит. А третиот е оној кој што финансира или дава или дели. Алимот е оној кој што ги подучува на луѓето, ама овој газија е оној кој што го чува на тој алимот, а овој третиот е што? Овој третиот е оној кој што ги поддржува и едниот и другиот. Без третиот не можат. Па затоа овдека, ако ги гледаш кои се вредностите и категориите на овие 3 категории, и не знаеш кој од кого е повреден више. Не знаеш кој од кого повеќе тежи. Па затоа месецот на постот ни носи многу работи, една од нив ни носи што? Нашиот мехаббет, нашата љубов, нашето дружење, нашето, ето ти буквално речење, собирање во џемаат. Собирање во џемаат, што џемаат представува една од најголемите особини, врлини, круна на овој уммет. Кога се вика круна на овој уммет. Ќе спомнам неколку работи кои што овдека, ево, имам неколку работи запишани, бидејќи не се памти секога се. А јас сум отворен имам природен. Дојдено е во хадис на пегамбер саллаллаху алейхи ва саллам, а шејх Албани го третира дека е сахих хадис, каде што вика ел муъмину ју'лефу ва ју'лифу. Верник е оној, вика, кој што бара пријател. Значи, верник е оној кој што оди да бара пријател. Ама вели и дозволува да некој го побара за пријател. Значи, верник, вика, е оној кој што оди да побара пријател, а и дозволува, вика, да некој него го бара за пријател. И нема, вика, никакво добро во оној кој не бара пријател, нити пак дозволува некој да него го побара за пријател. Значи, нема добро нити во оној кој што не бара пријател, нити пак дозволува да некој него го побара и го посака како пријател. Месецот на постот ова го носи со заедничкиот зикер, со заедничкиот намаз, таравија, со многу посети по џамии, по џемати, по едно по друго, што тоа може би во другите месеци мало е спласнато и не е во една таква форма изразито. Што вели Омер радијаллаху анху, вика Омер радијаллаху анху, вика најголемо добро кое што ти е дено после исламот е добриот пријател. Гледајте, најдоброто нешто што му е дано на еден верник, на еден муслиман, кој што велите муслиман, исламот е прво, а второ, вика Омер радијаллаху анху, тоа е, вика, да имаш вика добар пријател, вика. Па вика, кога ќе дојдеш, вика, и кога ќе доживееш љубов кај еден пријател, тога, вика, покушај да го задржиш. Ќе видите зошто овие зборови јас ги спомнувам овде, не се може би во контекст на темата, но на крајот ќе видите сето тоа што станува, што се бара од тоа. Вика, тогаш, вика, добро, вика, држи го на тој пријател. Најнеспособен, вика, човек,
Во исламот се третира оној кој што не може да најде пријател. А вика понеспособен и од овој неспособниот е оној кој што нашол пријател па го изгубил. Алија радијаллаху анху рече: Џемат без проблеми нема. Може ли некаде да се најде џемат, скупина? Во светов, може ли тоа да се најде? Не. Мора нешто да фали, мора нешто да има, мора нешто. Али вика, џемат со проблеми, вика Алија радијаллаху анху, е секогаш подобар од оној самецот и поединецот. Па нека биде со проблеми. Овдека све насочува на едно што ќе го чуете малце надолу. Бидејќи во овој дуњалук не може човек да најде, а да нема проблеми, таков е дуњалукот, таков е начинот на живење. Али оној кој се одвојува од џемат, оној кој што бега од џемат, оној кој на некој начин кој што сматра дека е најдобар, знајте дека тој е најлошиот. Тој има најповеќе проблеми, првенствено со своите чувства, страсти, емоции, а потоа во него, иншаллах да не е така, Аллах да не сачува, почнува да се јавува кибр, охолост, самобендисаност и сите тие работи. Малик ибн Динар во една прилика рече: во дуњалуков, вика, повредно нешто нема, вика, од она што значи средба со своите браќа. Малик ибн Динар го сведи дуњалуков дека е по-невреден целиот дуњалук од средбава, љубовта и заедницава и џематов на етоти на своите браќа. Особина, драги браќа, драги џематли, драги гледатели, особина на селев, главна особина на селев на кој што сите ние се повикуваме е што? Чувајне на џематот во заедница. Чувајне на џемат во заедница и не делеј не. Никако на муслимански сафови или на муслимански редови. Од друга страна, сузбивање на било каков раскол меѓу муслиманите. Овој дин, ова вера, па и пегамбер саллаллаху алейхи ве селем, а и самиот Рамазан, тие работи ти ги носи. Тие работи ти ги нуди. Бидејќи ние и колку да кажеме дека во другите месеци сме толку сплотени, само можеме да излажиме. А кога доаѓа месецот Рамазан, сите сме сплотени, сите, едни кај други. Раскол на муслиманите не смее да постои. Но што е џемат? Овдека на дефиниција ќе ви дам на џемат, може би се надевам дека ќе ви олесна да ствариве да ги разберите што е тоа џемат. Бидејќи луѓе овако ги прашаат џемат само некоја заедница и готово. Џемат и во самиот превод на вистина значи скупина или заедница. Но џемат не значи дека сите внатре ќе бидат еднакви. Значи, не значи дека сите ќе бидат еднакви. Двајца браќа од татко и мајка не се еднакви. Нити по форма, нити по карактер. Некој сака кисело, тој сака палено. Некој сака едно, другиот сака друго. Па денеска ни Аллах Џелешану не сакаше сите да бидат еднакви. Затоа различита форма на боја, на јазик, на едно, на друго. Сите се тие благодати кои што Аллах Џелешану му ги поклонил на човекот. Но кога станува збор за џемат, џемат е нешто, идеологијата на она што треба да се сачува нешто друго. Тука не сме поделба, тука не сме раскол, тука не сме разидување. А не дека ние, што? Секој е со посебна потреба, посебен захтев, посебни мисли, посебни чувства, посебни потреби,
буквално можеш да кажеш дека со својот брат можеш да имаш 100 различити ствари, кои што не се еднакви кај тебе и кај него. И што сакаш да кажеш? Дека не ти е брат? Ама, което 100 разлики имате. И ние во џематот ќе имаме 100 разлики. Ама, брат, да се зачува ова што исламот го бара. Тоа е џемат. Луѓето често пати, како што Аллах Џелешано вика, овие кои верувате, немој да бидите по пат на мушрици, на оние кои не веруваат, нити по патот на оние викаат фаррака динахум, кои што на верата ви ја делат. Пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем што викаат? Ва мен фарака лейсе минна, кој се дели не е од мене. Во суштина, кој се дели не е од мене. Па вика, немој да бидите како нив кои што верата на некој начин ви ја делат. Бидејќи, ако гледате така во различити ствари, во различити односи и понашања, тога вика секој му се радува на своето тумачење. Секој му се радува на своето тумачење. Што сака да кажи? Секој го брани само тоа своето тумачење. Тоа е неопасна форма во исламов, бидејќи што? Тоа се форми каде што ти не сакаш други да чуеш. Ти сакаш да слушаш само тоа што ти сакаш да го слушаш. Не сакаш со други да расправаш. Не сакаш со други да комуницираш. А пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем рече што? Ла раббанијата фил ислам ахриж бейнен нас. Во исламов нема раббанија. Раббанија значи скептицизам, повлеквење. Како Сократ, филозофот во Грција во тогашно време, умира во пештера. Викаат, ахриж бейнен нас, излезите меѓу луѓето и комуницирајте со луѓето. Значи, комуникација со тие луѓе да се прават. Но реков дека џемат не значи тие различити форми, различити начини. Не значи џемат дека внатре сите ќе бидат еднакви. Џемат значи заедница која исламот тежи на она што е заедничко. На она да се зачува, на тоа братство, на тој махаббет, на тој љубов, на тој респект, на тоа поштовање, на тоа меѓусебен начин на живење, на една дисциплина која што исламот ја дава. Ова вера е дисциплина, ова вера ако се избега од дисциплина, бербат е све. Ова вера бара дисциплина и дисциплина е целата. Почнувајќи од ибадетите кои што ти се наредени за каква дисциплина станува збор, така треба да го организираш и секојдневниот твој живот надвор. Дали си во џамија, дали си надвор, ти си муслиман. На тебе се покажува дека си муслиман. Не можеш ти да се преинаквиш на некој начин други форми на себе си, етикети да лепиш, да дира, него треба да бидеш муслиман. Секаде, без обзир, во секој еден аспект од твојот живот. Бидејќи ова вера влегла во секој аспект од твојот живот и така налага во секој од твој аспект од животот ти да бидеш муслиман. Аллах Џелешану за тој контекст, за тоа, може би не е во контекст на тоа што сакавте да го чуете од мене, но во некоја друга прилика. Јас зборувам повеќе сега околу таа заедница и мене ме мачи таа заедница. Гледам некои работи кои што не ме бендисуваат. Ама ова само од неразбирање, ова само од несваќање, ова од она што значи не толерисвај едни на други. Субханаллах. Ова работа што се дешава не е добра. Не е посакана, пооснована да се зачува она што е батин, она што е суштина на нашава вера или на тој џемат. А другите различити ствари ги спомнавме дека секој има различита форма и различити начин на пристап и некои работи. Аллах Џелешану ни наредува, вика, ваътасиму бихаблиллахи џамиан ва ла тафарракун. Држете се, вика, во заедница. Ла тафарракун, немој да се делите. Тој не ни рече дека ја ќе биде повисок, ти понис, ја црн, ти бел. Не зборува за такви работи. Зборува за суштинава. Зборува за крајнава цел, дека ла тафарракун. Овде немој да се делите. Овде држете ја, што? Држете ја вашата заедница. Муслиманите се, вика пегамбер саллаллаху алейхи ва саллем, што? Како еден орган, како едно тело.
Сега видите, ја имам една мала болка сега на овој прст, ми око ме боли, ти ум ме боли, ти све ме боли. Значи, така муслиманите морат да се осетят дека се едно тело, една болка, една идеологија, едно те исто. А на крајот од крајот различитостите во форми, во начини, па знаете во социологијата викат муж и жена на истом јастуку спавају, различито сањају. Значи, мажот и жената на иста перница ќе спијат, ама не значи дека еднакво сонвет. Секој различити сон сонвет. Така и ние различити ќе бидиме во форми, во начини, во се. Али, заедницата, джематот, интересот на тој колектив, тоа не смее никој да го запостави и никој да го остави и никој да го стави по страна. Него секој да придонесе онолку колку што тоа може да го направи. Месецот на постот, таа заедница ни кажува што е, ни кажува само што не ни изборви. Ако знае да ни прогори ова времево, да ни прогори на нас, ќе ни каже: еј, амба зашто се дружите? Зашто ојте по тарави и по едно по друго, па ноќни намази, па ова, па ифтари, па ова, па што сакаш да ни изборви месецот на постот? Што сакате да ни кажете? Осем да почни да зборви, да комуницира со нас. Све ни кажи, што начиниве и формиве кои што се спроведува самиот пост, тој кажува многу. Многу ствари ти ги кажува, но ти само дали сакаш што да ги разбереш. А немаш разум, не свашташ. Пегаме сам нажалост рече: еддину акал фемен акле леху дин. Верава е разум, кој немат разум, немат вера. Ова е дефиниција му даде. Верава е разум, па кој нема разум, нема вера, викат. И Аллах Джелешану на тој разум многу се повикува. Сите термини, јалемун, залемун, факарун, закарун, талемун, икре, све тоа се термини, оние што разбират, оние што откриват, оние што сваштат, оние што се со разум обдарени, све зборува за тој разум. Иншаллах се надевам дека овој месец на Рамазан пост, ради негов берекет, ради негов рахмет, ради негови благодети кои што ги носи тој со себе, се надевам дека ќе ни ги смири нашите гради, нашите чувства, нашите осеќаи, емотивност или страсти, како сакате наречите и хева, наречени во тој контекст на градбата на душата. Се надевам, иншалла, дека ќе ни на некој начин ќе ни ги облажи на некој начин и ќе ни ги олесни што, ако ништо друго, да ги најме методите, формите, патиштата од утре иако Рамазан требаше да биде тоа, но нека биде и по Рамазан да бидеме малку подобри. Значи, ако нешто сме пропуштиле, ако нешто сме футнале, ама иншалла, ако ништо друго, бар по Рамазан, што? Да ти биде што? Како патокас, како насока, како стрелка, во кој правец треба да се движиш. Секоја една работа која ја посакувате, секоја една работа човекот е со различити, рековме, потреби и захтеви, со различити чувства и осети, сепак човековата душа е преосетлива и многу бргу може да ја повредиш и да ја навредиш. Покушајте секогаш што со некои добри зборови, со некои добри пристапи, бидејќи тоа е начинот на исламот. И Аллах Джелешану што викат: "Уду иля сабили раббика бил хикма ва мауизатил хасан." Во вашата вера повикувајте секогаш со мудрост и секогаш употребувајте добар збор, добар говор. Место да има увреди, место да има препуцавање, место да има некои работи, благи, значи, место да има строги осуди, нека има благи упути. Нека не биде она, него најдете форма, начин, метода, па иншаллах се надаваме дека Аллах е тој кој што ги менува стварите. Знаете како е, ние сме немоćни во тој контекст и пегамбер саллаллаху алейхи ве селем една дова кога ја учи: "Ја мукаллибал кулуб хавлил калби ала диник." О, ти кој што работа со срцава, упати го моево срце кон вера. Аллах е тој кој што работат хавлил кулуб. Аллах е тој кој што работа со срцата. Па иншаллах ние се надаваме ради хурметот на овој месец Рамазан и Шериф да нашето стајње ни го поправи, да нашите дови ни ги прими, да нашите ибадети ги прифати и иншаллах на некој начин утре да бидеме подобри, онакви како што Аллах Зул Джелал и бара. Овдека ќе завршам иншаллах во некоја друга прилика, може би малце повеќе, иако темата малце беше
раштаркана на сите страни, бидејќи јас сум свесен што зборувам и знам како зборувам, но сепак мислев дека неколку етоти совети кои што иншаллах Аллах знае најдобро, све што е од Аллах е хак и вистина, све што е наше може да биде и грешка, па ако некаде погрешиме, вие исто како што вие барате халал, така и ние бараме халал од вас, ако сгрешиме, ако некаде претеруваме, ако некаде не знам што, Аллах знае најдобро. Но намерата е секогаш една. Муслиманот живее со една идеологија. Правите муслимани секогаш знаат што е тежината на она што треба да биде заедничко. Знаат што е тежината на она што треба да биде вредно. Знаат што е тежината на ибадет. Знаат што секоја една работа исправно треба да ја разберат. Затоа се третираат како идентитет кој што се вика муслиман. А Аллах Джелешану и затоа ни рече: о, вие кои верувате, немој да умирате, а да не умирате како муслимани. Па иншаллах ахиру даъвана валхамдулиллахи раббил аламин.